За политички монтиран предмет не може ништо друго да се очекува освен повторување на вообичаената судска пракса на Врховниот суд за одбивање на сите жалби и барања. Одбраната за случајот за собраниските настани за 27 април разочарана од ваквото постапување, иако има надеж 2 години чекајќи одлуката на Врховниот суд. Сега дополнително велат ке чекаат најмалку 3 месеци да напише, како што велат, ни малку издржани факти за ваквата одлука. Немојте да очекувате многу правни образложенија во врска со тоа, него ќе имате едно генерално образложение дека се што направиле првостепениот и второстепениот суд е оправдано и на закон засновано, а се што е набележано во барањето за вонредно преиспитување на правосилна пресуда е неосновано. Немојте да очекувате некакво задлабочување во овие предмети. Дел од адвокатите очекувале ваквата одлука на Врховен со оглед на тоа дека владеачкото мнозинство во законодавниот дом не ја поддржа иницијативата за закон за амнестија на осудените од настаните на 27 април. Ова одлука ми беше мене очекувано уште кога ја дадовме предлог иницијативата за донесување на законот за амнестија, кој што за жал не беше прифатена од собранието. Баш и заради тоа беше поднесена таа иницијатива, затоа што при таквото постапување и на апелациониот суд што тогаш беше јасно, а посебно додека ова владеачка гарнитура е на власт, јасно беше дека и Врховниот суд ќе донесе пресуда како што донесе. По сите исцрпени домашни правни лекови, апликациите до Судот за човекови права во Страсбур сигурно ќе следуваат, бидејќи ниту највисоката судска инстанца не прифатила судењето да почне од почеток со квалификација на дела кои навистина биле сторени, а не тероризам. Морам да ви кажам дека одбраната со сигурност ќе поднесе апликации до Страсбур. Дали тоа ќе биде колективна апликација, дали ќе биде за секако поединечно, тоа ќе видиме. Можам да ви гарантирам дека предметот иде кон некои надворешни судови, затоа што веќе доворба во овие внатрешните за ваков случај нема. Ќе следи апликација до Судот за човекови права во Страсбур, бидејќи ги како што самите рековте, исцрпени се сите домашни правни лекови и најмалку ќе бидат повикани и предизвикани членовите 5 правото на фер судење пред непристрасен суд. Одбраната ќе се повикува на членовите 5 и 6 од Европската конвенција за прекршување на правото на фер судење пред непристрасен суд, кои според нив биле брутално прекршени. Инаку околу 20 на луѓе пред 3,5 години беа осудени за тероризам, односно за терористичко загрозување на уставниот поредок. Тогаш беа осудени на вкупна казна од 211 години затвор. Пред повеќе од 1 година жалбите и барањата за ново судење им ги одби и апелација, но им ги намали минимално казните за по 1 до 2 години.